со приеми на првачињата, делење на учебници, информирање за правила и протоколи, денес започна новата учебна година. Во Гостивар, согласно одлуката на владата, во училиште за настава со физичко присуство се вратија само основците. За средношколците, учебната година почна онлајн. Највозбудени како и секогаш беа првоодделенците, кои во придружба на родителите со радост го започнаа своето прво училишно искуство. Според податоците од општината, во училиштата на гостиварска територија годинава се запишале 633 првачиња. На првиот училишен ден, заменик министерот за образование Арафат Шабани го посети Гостиварското основно училиште Исмаил Кемали. Поентата е дека во државата одлучивме дека ако последната институција што треба да се затвори, треба да биде училиштето. И сега почнуваме со физичка присутност, ќе гледаме како ќе оди целава ситуација и апелирам до сите граѓани, зашто ова е дел од култура и цивилизација на сите нас, посебно на наставниците, на родителите, да се придржуваат кон протоколите, за да имаме успешно реализирање на наставните цели на училиштата, зашто веќе знаеме, веќе сите ги осетивме тоа како се децата да бидат од онлајн. Тоа беше некоја ванредна ситуација, што друга алтернатива немавме тогаш, единствената алтернатива беше да се затворат училиштата. Ние овој пат ги отвараме училиштата и очекуваме вака да продолжи цела работа. Учебната година ќе биде полна со предизвици за раководствата, наставниот кадар, учениците. Протоколите за заштита од ковид содржат строги правила: носење маски, честа дезинфекција на училниците, забрана за мешање на одделенијата и многу други. Веќе сме навикнати на ваков начин на работа, со оглед дека и лани дел од учениците следеа настава во училиштето, рече директорката Шпреса Усеини. Ние протоколите ги следиме две години. Значи, полни две години ова училиште немало никакво заостанување при спроведување на протоколите. Се што требало да се запише, да се искаже и на родителите, и на наставниот кадар, и на самото училиште, све имаме исполнето. Дезинфекцијата на училиштето е направена, чистотата е во ниво, средства се обезведени за секоја училница. При влезот и излегувањето исто има дезинфекција и мерење на температура. Значи, се тоа што е предвидено со протоколот за основното образование, ние тоа веќе го имаме. Не е, значи, некоја новина, нема некоја разлика, пошто минатата година скоро 500 ученици следеа настава со физичко присуство. Средните училишта во Гостивар ќе одржуваат настава преку интернет во период од две недели, а потоа ќе се донесе нова одлука, зависно епидемиолошката состојба со ковид на подрачјето.